Општината финансира невладиниот сектор во Македонска Каменица, реализира неколку проекти кои невладините ги прават со финансиска поддршка од буџетските пари, веќе се во завршна фаза. Започнуваме со градежни активности за реконструкција на една од придружните објекти во манастирскиот комплекс Еленец, кој што исто така се субвенционира со финансиски средства од Општина Македонска Каменица. Пари годинава се дадоа и за развој на лов и риболов. Финансиски средства се дадоа и на Здружението на риболовци, при што имаше порибување. Финансиски средства на Здружението на ловџии, кои што беа искористени за доуредување на нивниот објект, но и за прихрана на дивечот. Најголемите резултати сепак се видливи во делот на спортот. Го поздравуваме успехот на нашите клубови, посебно на фудбалскиот клуб Каменица САС и на кошаркарскиот клуб, кој што еве во пролетниот период постигна добри резултати, со тоа што фудбалскиот клуб Каменица САС веќе подготвува услови за влез во втората лига, што ќе биде една придобивка плюс за сите спортисти од Општина Македонска Каменица. Примерот на Македонска Каменица е позитивен пример за тоа како граѓанскиот сектор и локалната власт можат заеднички да се вложат во развој на општината. Годинава Советот одобри околу 6 милиони денари со кои се поддржа работата на НВО секторот, пракса која во Македонска Каменица се практикува неколку години и дава одлични резултати.